Ми претставува чест што денес, во рамки на традиционалното одбележување на патронатот на Универзитетот Гоце Делчев, 27 март, денес ги промовираме новите доктори на наука, кои во текот на минатата година се докторирани на нашиот универзитет. Живееме во многу динамично општество. Верувам дека науката е единствено решение за проблемите со кои што се соочуваме, за развојот на општеството, за подобар и поквалитетен живот на сите, и ми претставува навистина огромно задоволство што денес ги промовираме новите доктори кои треба да бидат носители на таа наука, носители на развојот и на тој подобар и поквалитетен живот во иднина. Им посакувам многу успех на колегите, гордо да ја носат титулата со која се стекнале и да бидат вистински репрезенти и на универзитетот и на областите во кои што дејствуваат. И сигурен сум дека имаме многу добри кандидати кои што навистина се гордост за секој универзитет. Вкупно, значи, 14 доктори на науки на Факултетот за медицински науки во областите клиничка и базична медицина, во стоматологија и фармација, вкупно 14, еден на Факултетот за туризам и бизнис логистика и еден на Факултетот за природни и технички науки. Значи, вкупно 16 кандидати ќе бидат промовирани од минатата година. Има интерес за студирање на одредени факултети, дури и не можеме да ги задоволиме потребите, барањата на кандидатите. Многу често кандидатите едноставно немаме доволен број на ментори, бидејќи бројот на менторства е ограничен, немаме доволен број на слободни ментори на голем дел од факултетите. Ние како институција се трудиме и да им овозможиме соодветни услови за истражување, да го поддржиме тоа истражување од сите аспекти, и од ресурсите кои што им се потребни за истражување, па дури и материјално да се обезбедат средства за тие истражувања. Јас навистина сметам дека е многу важно да имаме многу поголеми и поквалитетен број на научници кои што ќе ги решаваат проблемите. Не постои добро решение за ниту еден проблем доколку тоа не е базирано на наука. Студиските програми на трет циклус бараат многу високи критериуми и нивната организација не е едноставна задачка. На одредени факултети немаме доволно ресурси за да ги направиме, да ги реализираме. Меѓутоа, поголем број од факултетите имаат докторски студии и се трудиме да го подигнеме квалитетот од сите аспекти. Новите закони кои што се во процес на донесување бараат да се зголемат тие критериуми. Јас сум сигурен дека ќе успееме да ги задоволиме критериумите и како универзитет да продолжиме со едуцирање на највисоко образованите кадри. Докторирав од областа на радиологијата. Мојата докторска дисертација беше насочена кон следење на онколошките пациенти во однос на нивните промени во црниот дроб и тоа ги следевме на компјутерска томографија и на ултразвук. Мислам дека веќе гледам дека има огромна примена, бидејќи тоа се хронични пациенти кои бараат континуирано следење на секои 3 или 6 месеци, така да беше тоа како корисна оваа тема. Патот е навистина тежок. Мислам дека секој треба да се насочи кон тема од областа во која што работи и да биде повеќе практично со цел за да може понатаму да го примени, да не биде, секако дека секој докторат е статистичка обработка на податоци, но малку повеќе да се насочи на практичното, на тоа што може да го примени утре во секојдневната пракса. Јас докторирав на тема периферна артериска болест и третман на венски проширени вени и тоа е тема во областа на кардиоваскуларната медицина и претставува огромно задоволство да, еве, станам доктор на науки во склоп на Универзитет Гоце Делчев, кој што е наш штипски, ќе го кажам, универзитет и завршувајќи со специјализацијата на Универзитет Гоце Делчев, заедно со целиот тим од кардиолози кои што работиме во Штипската клиничка болница, заедно со Универзитетот Гоце Делчев, успеваме да, еве, помогнеме ние како практичари во едукацијата на студентите, а еве сега и со завршувањето на ова, ќе кажам, најголемо и најтешко поле во нашата научна пракса, докторирањето на одредена кардиоваскуларна тема, претставува еден плус чекор со кој што ние ќе го зголемиме и прошириме нашето научно практично делување во областа на кардиоваскуларната медицина.